Кога владата одвојува толку средства во здравството, ние сите што сме делови на тој систем треба да направиме се за да ја оправдаме таа доверба и тие средства да се искористат на најсоодветен начин. Ако мене ме прашате лично, најголем дел од тие средства треба да бидат усмерени кон превенцијата. Значи, кон превенција и рана дијагностика таму кај што може. Сигурно дека треба да се развие во соодветните врвни третмани на најтешките болни, се соочуваме со сериозни предизвици, меѓутоа акцентот да биде ставен на превенцијата. Ќе се навратам малку во вашето секојдневие. Вие работите секој ден со еден од најважните, можеби, органи на нашето тело. Колку е важно, колку се важни операциите во срцето и тие да бидат точни, коректни и плюс да се во систем на етичкиот дел? Значи, генерално, кардиоваскуларната медицина во Македонија е извонредна. Тоа е факт од стручен аспект.